Одізбукнування то на війната в Україна. Около 18.000 українці побігнали в Србія, а повеќе од 100.000 руси исто така го пријавиле својот престој, објави радиотелевизија Србија. Русите имаат основано околу 800 компанија и 2100 продавници во Србија од февруари. Според јавниот медиумски сервис, во училиштето се запишени 600 ученици од Русија и Украина. Се наведува дека русите и украинците не само што е променили демографската слика во Србија, туку и пазарот на труд и недвижности.